Жителите на протест: нема вода во штипската населба Шардаван Баши. Околу 70 семејства кои живеат во овој реон воопшто не се приклучени на градскиот водовод. Со вода се снаоѓаме сега со снег. Раци си миеме и од тука од Шардавано, еве една капка што тече само за пиење за деца. И се од тука нонстоп пунеме вода. Значи, тоа бактерија, знаеш како мали деца да пијат од тоа вода, значи, тоа е нешто болест. Значи, вода немаме никако, немаме раци со што да си миеме. Еве, не сме избањати цела недела. Со мали деца, со дома алишта има за праење, се живо. И излажане, барем да кажеше, не можам, не ви правам, не ве сваќам како човек, готово, ние ќе си бегаме. Жителите бараат итно решавање на проблемот, зашто тоа им го ветувале неколку гарнитури локална власт во Штип. Градоначалникот, пред да добие гласови, има тука доваѓано и на нас лично ни има кажано, јас да добијам, најпрвата работа што ќе ми биде у градот да ја решам вашата потреба за вода. Значи, после му ојдеме, тражиме за да ни стават вода, вика, тоа е многу пари, не знам шо, сега моментално на нас бареме една цистерна вода ни да се донесе, додека да има средства да се направи тоа, оти ептен веќе ние сме до дното на земјата. Ние сме тука околу 70 фамилии. Јас сум 27 години тука живеам. Значи, таа партија и онаа партија, значи, обеќаа, доваѓаа предизборните горе, цревата ги гледаа како влечеме ние вода и обеќаа да ни направат и канализација и вода да ни стават и на крајот ништо. Денес заедно со нив на протест беа и советниците од ВМРО-ДПМНЕ, кои најавија иницирање на овој проблем во Штипскиот совет. Советничката група на ВМРО-ДПМНЕ и Коалицијата за подобра Македонија на наредната седница на Совет ќе поднесе иницијатива со која што ќе бара да се реши проблемот за снабдување на пивка вода за пиење на овие жители од овој дел на градот. Мислам дека е крајно неодговорно и несериозно нерешавањето на проблемот со кој што се соочуваат овие луѓе. Од општина Штип за проблемот на овдешните жители се огласија со писмено објаснување. Иронично е тоа што советникот Јорданов од редовите на ВМРО-ДПМНЕ зборува за покренување на иницијатива за решавање на овој проблем, која што изминатите 8 години немо го набљудуваше и немаше слух за вистинските потреби на граѓаните. Градоначалникот Бочварски има извршено увид во населбата Шардаван Баши, каде што граѓаните имаат проблем со вода и веќе јавното претпријатие Исар работи на основен проект за резервоар и водоводна линија до највисоките делови на оваа населба. По завршувањето на основниот проект ќе се работи на ревизија на истиот за целосно јасно финансиска конструкција и потоа ќе се пристапи со трајно решавање на овој проблем. Локалната власт во овој дел од градот работеше на изградба на водоводна канализациона линија и нова пристапна улица со инвестициона вредност од 800.000 денари. Стои во информацијата од општината.